продолжуваат собирите за заедничка Македонија. Граѓаните денес на 51-виот ден од маршевите повторно ќе побараат отфрлање на тиранската платформа и зачувување на унитарноста на државата. Опаѓа производството на мед поради лошите климатски услови и поморот на пчелите. На македонското пчеларство му се потребни препораки за идниот обстанок. На Меѓународниот ден на спомениците и локалитетите, телеканал А1 на еден од најзначајните локалитети во Струмичко. Спомен Костурницата е мета на вандали, а ја јаде и забод на времето. Дневник на телеканал А1, добре дојдовте. Во Собранието на Република Македонија денеска започна 13-тото продолжение на конститутивната седница на која се расправа за избор на комисијата за прашања на изборите и именувањата. На дневен ред е избор на председател на парламентот. И денешното продолжение од расправата поминува со реплики од пратениците од ВМРО-ДПМНЕ кои бараат СДСМ да се откаже од платформата од Тирана и да се организираат брзи избори. Пратениците од СДСМ пак сметаат дека со расправата не се почитува собранискиот деловник и да се прекине со обструкцијата на парламентот. На седницата беа упатени и апели партиите да изнајдат сила за излез од оваа криза, која според нив предолго трае. Би ве замолил, колеги пратеници, да се занимавате со проблеми кои што го засегнуваат општеството во Македонија. Занимавајте се со проблемите на општините, со реалните кризи, а да не создаваме кризи кои што не постојат. Оставете ја Тирана на раат. Занимавајте се со Скопје. Убаво знаете каква криза има во Скопје. Има институционална криза. И оваа платформа која што сега се наметнува е целосно променување на Охридскиот рамковен договор, односно на среден или на долг рок, ќе значи притисок и барање за промена и на Уставот на Република Македонија или она што имате намера да го направите со колегите од СДСМ, користејќи еден збор од Уставот дека тоа се регулира со закон, се противуставно да ставите во закон и практично со закон да го дерогирате и Уставот и Охридскиот мировен рамковен договор. Не е убаво да се злоупотреби и да се каже дека изјавата, декларацијата или платформата е тиранска. Тука ќе ви кажам дека, барем за движењето БЕСА, ова е заедничка декларација на албанските политички партии во Македонија. Насловот е така. Единствената причина за ваквата обструкција ваша е бранењето на привилегиите што ги имате. Никаква друга причина нема. Веднаш, хитно да одиме на брзи предвремени парламентарни избори заедно со локалните избори. Ден 51. Продолжуваме по нашата патека. Патека на достоинство, самопочит и суверенитет. Патека по која тргнавме и од која нема отстапување и враќање. Патеката на заедништвото и толеранцијата, а не на оцените и дискриминацијата. Велат од Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Најавија дека ќе продолжат со протестите се до петок, кога ќе ги откријат плановите за целосна победа, што ќе значи спречување на реализацијата на албанската платформа. Ве повикуваме масовно денес да го повториме најгласното не за Македонија, изложена на тиранија и тирански коалиции. Да, за заедничка Македонија за сите неизини граѓани. Да повикаме на разум кај политичарите и да ги подсетиме дека нема да може да се прават глуви за чесните барања на народот кои си ја сака татковината. Црвено-жолтата линија нема да ја поминат. Пред нас имаме нова недела кога треба да го одбраниме Уставот и да не дозволиме избор на председател на Собрание кој под перница ја чува тиранската платформа. А во петок ќе соопштиме важни информации и планови за наредниот период. Велат од иницијативата, протестите продолжуваат и на југоистокот, а нивниот почеток е најавен за 19 часот. Расте подршката меѓу граѓаните за протестите во организација на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија и нивните барања, кои веќе скоро два месеци маршираат за унитарна Македонија. Бараат да се отфрли тиранската платформа и Македонија да остане мултикултурно општество наспроти бинационална држава. Дали сте били досега на протести на заедничка Македонија? Не сум. Зошто? Па политика не ме интересира. Па не секој ден, пошто со ногата имам проблем, инаку многу ги поддржувам. Многу. И сум за нашата Македонија унитарна и
Тоа е наше, тоа е ни останато од дедовци, прадедовци. Посебно јас сум од такво семејство. Македонија да ни е цела, Македонија да ни е унитарна. И се најубаво за Македонија. А конкретно во нивните барања за отфрлање на и осудување на Тиранската платформа, кој е вашиот став? Да се отфрли. Нема потреба ни од друга земја да имаме платформи, што ти знам таму да ни кажуваат како ќе се работиме. И мислам дека се тоа дека што беше до сега добро беше. И да остане, ако нека, мислам, без некои промени, без промена на устав, промена знаме ќе минуваме, да ќе минуваме сега се што треба. Решение има, нека го прифатат манифестот што го понуди ВМРО ДПМН и нека ја отфрлат Тиранската платформа, да се откажат јавно. Денеска е Воскресение Христово трет ден. Денес се установува тајната на осмиот ден, тоест идниот ден кој треба да дојде за никогаш да не заврши, како што завршува секој ден на ова наше време. Христовото останување од мртвите е потврда на сите негови зборови, на сите негови ветувања. Утрото на третиот ден од Христовата смрт до неговиот гроб дојдоа прво жените мироносици и ја најдоа тргната плочата што го затвораше гробот. Внатре во гробот сретна еден пресветол ангел кој им ја кажа веста за Христовото воскресение. Ова вест од тогаш секоја година ја објавува црквата низ целиот свет како најрадосна вест за целиот човечки род. Зададе нас луѓето, Синот Божи, пред да преподижување, мачење, разгрубање и страдајќи, и го покажа патот на спасението. Господ Исус Христос, со своето воскресение, поразот во победа го претвори, гревот и смртта ги обесили, а на луѓето, вовтите на рајот ги отвори. За тој спасоносен настан, Синот Божи се потврди како вистински Бог човек и спасител, им даде смисла на небото и на земјата и на човеков и на човечката историја. Се потврди дека не постои таква смрт која би можела за секогаш да ја закопа вечната истина, вечната правда и вечната љубов. Возлюбени чедо во Христа воскреснатио, нашата веда е откровение на вечноста и на Бога, а Христовото воскресение е најголемиот печат на тоа откровение. Црквата Христова, која е столб и тврдина на вистината, заснована е врз личноста на воскреснатио и секогаш живиот Бог. Тој е жив по вечноста, во светата Евхаристија, во срцата и душите на верниците, во словото на светото писмо, во учењето на светото предание. 7 килограми хероин запленили царинските службеници изминатиот викенд при контрола на патничко возило на граничниот премин Богородица. Хероинот бил набавен во Истанбул, а требало да биде пренесен во Нови Пазар, како што информира денеска Царинската управа на Република Македонија. Возилото со српски регистарски ознаки е управувано од државјанин на Србија. Во саботата околу 20 часот и 15 минути е пријавено за влез во државава. Возачот рекол дека нема ништо за пријавување, но при контролата на возилото во два акумулатора, едниот сместен под хаубата, а другиот во багажниот простор, се пронајдени 14 пакувања облепени со селотејп, наполнети со кафеава прашкаста материја. По извршеното тестирање е утврдено дека се работи за хероин со вкупна тежина од 6,9 килограми. Царинската управа против српскиот државјанин поднесе кривична пријава за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции. Надлежното јавно обвинителство во Велес и тој е изнесен пред судија на претходна постапка. Загрижувањето
загрижени граѓани телефонски реагираа во редакцијата на телеканал А1 за наводно непланирано сечење на крошните од дрвјата во централното градско подрачје. Реагираа за сечењето на гранките до самото стебло, со што според нив се оневозможува создавање сенка за жешките летни денови. Од подружницата Зеленило велат дека во случајот станува збор за интервенција по пријава на граѓани. Имено со законот за јавно зеленило кој стапил на сила од минатата година, граѓаните не смеат на своја рака да сечат гранки кои им влегуваат во нивниот приватен имот. Треба да побараат интервенција од комуналните служби кои се должни да интервенираат. Во однос на краткото подкастрување, тие велат дека тоа е стручно изведено и како и досега кога станува збор за овој вид дрва, со што според надлежните се продолжува животниот век на дрвата. А денес е меѓународен ден на спомениците и локалитетите, а културното наследство и одржливиот туризам е тема на годинешното одбележување. Екипата на телеканал А1 токму во пресрет на денот реши да посети еден од спомениците како значајно културно наследство за градот, а тоа е спомен Костурницата во Струмица, која освен што е мета на вандали, ја јаде и забод на времето. Спомен Костурницата во Струмица, која се наоѓа на редот самораница на надморска височина од 327 метри, представува нем сведок за почитта и незаборовот кон животот и делото на загинатите борци на НОВ. Сместена е во стариот дел од градот, во изолирана и пријатна атмосфера. Распрегната меѓу минатото и иднината цели кон давање показ на незаборовот на една од многуте наши историски светлини. Незината изградба завршила во 1982 година и со свечен чин таму се пренесени моштите на нашите истакнати борци: Благо Јанков Мучето, Гера Сунев, Сандо Масев, Јанко Цветинов, Илјо Шопов и многу други. Архитектот кој работел на овој проект, Благој Колев, навистина го дал максимумот од својата креативност. Бел мерномер на секаде, квалитетна аула со саркофаг плато, во вид на полукружен амфитеатар и мермерни платна во форма на раскинати ланци, кои го симболизираат крајот на робството. За жал, доколку денес го посетите местово, ќе видите само бледа слика од него. Белиот мермер е исполнет со најразлични графити. Решетките за влегување во местото каде што се чуваат моштите на починатите борци се изведени и украдени. Местото е загадено со отпад и обраснато со трева. Местото сега се користи за работи кои не би требало да бидат дозволени. Порано за одржување и чување на Костурницата од секаков вид на вандализам беа задолжени и платени чувари, но сега нив ги нема, ниту на повидок, и местото е препуштено на вандали. И кратци, по локалното население, плашејќи се за својата безбедност, ретко ја посетува оваа културно-историска знаменитост. Спомен Костурницата во Струмица, која се наоѓа на редот самораница, представува нем сведок за почитта и незаборовот кон животот и делото на загинатите борци на НОВ. Но за сега надлежните не превземаат никакви мерки за ова важно историско место повторно да заживее. Денес во Струмица се одржа првиот работен состанок за размена на искуства на локално ниво во рамките на проектот «Градење на акцијска мрежа за урбана отпорност во Југоисточна Европа», заеднички проект на Европската Унија и Програмата за развој на Обединетите нации, финансиран од Програмата за цивилна заштита и хуманитарна помош во земите од Југоисточна Европа. Хрватски експерти ке ги советуваат македонските за воспоставување локална и регионална мрежа за заштита и спасување и намалување на ризиците од катастрофи. Тие се дел од проектот «Градење акцијска мрежа за урбана отпорност на Југоисточна Европа», на Европската Унија и на UNDP. Стручњаците од Хрватска велат дека најголемиот чекор што го направиле е институционализација на неформалните координативни тела за заштита и спасување во Сдружение, кое сега е партнер на државните служби, но и корисник на средства од фондовите на Европската Унија. Ова е сигурно еден добар модел на кој начин луѓи. Ова е добар модел кој настана како резултат на десетина конференции на кои учествуваа сите инволвирани страни. Ние од една страна сме партнер на државните служби за заштита и спасување, од друга страна сме мост до регионалните и локалните средини. Државните служби се гломазен апарат кој може да затајат со координацијата при природни непогоди или катастрофи. Со нашето
постоење локалните центри помагаат за брза и навремена интервенција и координација. Хрватското здружение постои 4 години откако ги согледале предностите и проблемите, сега велат дека се подготвени за големите предизвици. Од Центарот за развој на југоисточниот плански регион велат дека проектот треба да ги организира 7 држави од југоисточна Европа за координација при непогоди и катастрофи. Проектот е добиен од програмите на Европска унија, поточно од програмата на DG ECO, и е совкупна вредност од околу 577.000 евра. Проектот ќе се имплементира точно 24 месеци и целта на овој проект е, значи, има цел за да спречи, да ги спречи катастрофите, да ги заштити луѓето и животната средина, секако и имотот на населението. Она што денеска беше презентирано беше хрватското искуство, пред се како нови земји членки на Европска унија, така да истото ќе биде споделено и со другите држави кои се вклучени во овој проект, ќе бидат одржани заеднички состаноци, исто така презентирано нашата платформа, националната платформа за управување со катастрофи, и она што се очекува да се подобри комуникацијата меѓу луѓето на локално и регионално ниво, секако и изградување еден подобар систем за управување од испречување на и ризици и катастрофи. Проектот е финансиран од Програмата за цивилна заштита и хуманитарна помош во земјите од Југоисточна Европа, ќе се спроведува 24 месеци. Осем хрватските експерти, на овој настан присуствува и представници од националните агенции од системот за управување со намалување ризици од катастрофи, нивните локални центри, како и представници на единиците на локалните самоуправи од регионот и тела кои работат на намалување на ризикот од катастрофи. Опаѓа производството на мед поради лошите климатски услови и поморот на пчелите. На македонското пчеларство му се потребни препораки за идниот обстанок, сметаат пчеларите. Количините на производство на мед од година во година опаѓаат, а причините се се поголеми од проблем со помор на пчелите и промената на климатските услови, велат македонските пчелари. Состојбата на терен покажува дека опаѓа и производството на мед, која лани се движело од 2 до 7 килограми мед по пчелно семејство, што е многу ниска бројка за разлика од годините кои се оценети како добри за пчеларството и кога приносот достигнувал до 25 и 30 килограми, сметаат од Сојузот на пчелари на Македонија. Оттаму велат дека заедно со надлежните државни институции треба да се донесат препораки како да се пчелари во иднина. Да седнеме заеднички нешто да се препорачува, дали тоа е сејање на фуражни, медонозни фуражни култури. Може би тука нешто во делот ќе се спати, да речем, ќе има поголема паша. Потоа препорака е пошумувањето, кога ќе се вршат овие, кога ќе се изведуваат деновите на брдото, да се пошумувањето да се врши што е можно повеќе со тие, ми рекол, медоносни дрва, меѓутоа тие се и општо корисни, како што е пример багремот, липата. Таа пракса ја има и во некои блиски држави како Србија, Романија, Унгарија, кои имаат државна стратегија како по големи површини да се пошумуваат со медоносни видови, велат од Сојузот. Не е придобивката од пчеларството само медот и останалите пчелни производи. Тоа е, може би, само една, би рекол јас, една третина, да е, а останалите две третини отприлика е, и тоа е поголемиот дел, значи поголемиот процент придобивките се во однос на опрашувањето на растенијата. Значи, треба да се води поголема сметка за обслужувањето на пчеларството и самиот и развој секако. Во Македонија има 260.000 пчелни семејства и 3.500 пчелари, а оваа бројка постојано се менува. Согласно Законот за супервизија на осигурувањето, забрането е граѓаните да се осигураат во странски компании. Според Зоран Стојановски, член на Советот на експерти на Агенцијата за супервизија на осигурувањето, граѓаните предходно треба да се информираат доколку сакаат да се осигураат. Иако осигурувањето се уште е ново тело во Македонија, кое зад себе нема историја, сепак нуди многу нови можности за граѓаните, истакна Стојановски во гостувањето во отвореното студио на Телеканал 1.
Согласно законот за супервизија на осигурување, не е дозволено да има. Доколку имаат, тоа е бесправно и треба да се информираат каде најблиску треба да се префрлат тоа што имаат, бидејќи тоа е незаконско. Вред, да, имавме период кога осигурување на живот не беше дозволено, односно немаше ни понуда. И имавме, кога се формира компаниите за осигурување на живот, тоа е некаде пред десетина години, и поновите се 2012 година формирани последните две. Така да во тој период имавме значителна акција до самите компании кои влегуваат, доколку имаат корисници на услуги од Македонија, бидејќи тоа беше познато еден период кога беше апсолутно нестабилно во 90-тите, средина на 90-тите години, кога се двоеше државата, немаше осигурување на живот и имаше луѓе кои што ги носеа парите. Меѓутоа, осигурување на имот апсолутно е неизворливо и неможно, значи станува збор само за еден производ и веќе и го немаме. Значи, не, нема. Конкретно, најново што се спрема е со одлуката на владата за беспилотни летала. До сега тоа не беше вклучено, сега ги имаме многу. Немаме ни регистар. Еве сега прв пат ќе има регистар на беспилотни летала, односно имаме, се снимаат свадби, се користат за домашни употреби. Значи имаме професионално катастри кои што снимаат парцели, снимаат штетни настани. Значи веќе станува збор за сериозна бројка на беспилотни летала. Меѓутоа, до сега немаше регулатива и сега зависеше само од поединечниот купувач дали сака, а за поединец осигурителната компанија не креира производ. Меѓутоа, сега, кога се створија услови, односно се прави централна база на беспилотни летала, која што ќе биде во Агенцијата за цивилна воздушна пловидба и ќе се знае дека треба да се регистрира, ќе се знае дека мора да има полиса, бидејќи штетен настан може да се случи. Тие работат на батерии, може да падне. Има секакви немили настани кои што може да се случат и се случиле во минатото, врз основа на тоа. До сега, осигурителните компании не управуваат со тоа. Зошто? Затоа што немаат ни производ. Зошто? Затоа што немало никаде квалитетно барање, значи квалитетно барање не е од поединец, квалитетно барање е каде што има структура. Еве, веќе имаме структура, веќе имаме форма, веќе имаме закон, така да предлог кој што ќе донесе креирање на некој нов производ. Следуваат вестите од светот и регионот. Да ги проследиме. Американскиот председател Доналд Трамп му ја честиташе победата на референдумот на својот турски колега Реджеп Тајип Ердоган, соопшти извори од кабинетот на шефот на турската држава. Предходно Белата куќа соопшти дека ќе почека со коментирање на референдумот во Турција со кој му се прошируваат овластувањата на председателот. Меѓународната комисија го разгледува гласањето и ќе објави извештај за 10 до 12 дена. Исламската држава се отцепи од Ал-Каида во 2014 година, но двете организации водеа жестоко огорчена битка за регрути, финансии и улогата на лидер на глобалниот джихад. Ирачкиот заменик председател Ајат Алави изјави дека исламската земја е во преговори со Ал-Каида за можна алијанса, во време кога ирачките сили им се приближуваат на борците на исламската држава во Мосул, пренесуваат Ројтерс кој јавува дека разговорите сега се во тек. Саудиските власти за помалку од 10 години блокираа повеќе од 5 милиони интернет страници. Комисијата за комуникација и информатичка технологија на Саудиска Арабија соопшти дека повеќе од 90% од сајтовите не се дозволени поради порнографска содржина, пишува Анадолија. Во соопштението се истакнува дека во изминатите 12 месеци блокирани се повеќе од 900.000 вебсајтови. Комисијата за комуникација и информатичка технологија објави дека ќе продолжи со борбата против интернет страниците кои шират порнографија и представуваат закана за децата. Австралија планира да ги укине работните визи за странци да ги замени со привремени кои обврзуваат подобро познавање на англискиот јазик и високи работни квалификации, најави денеска австралискиот премиер Малком Турнбул. Нашите реформи ќе имаат едноставен фокус, австралиската работа и австралиските вредности, напиша тој на својот Facebook профил. Тој очекува промените на визната програма 457 да привлечат подобро квалификувани работници.
Тоа беше се за вториот дневник на телеканал А1. Во продолжение ќе може да ја погледнете деталната анализа на колешката Гунца Коцева за референдумот кој во Гевгелија треба да се одржи на 23 месецов. На тој референдум граѓаните треба да се изразат дали се за или против отворање на рудник за злато на Кожув. Анализата која ќе ја погледнете после дневникот ќе ги опфати, односно ги опфаќа сите засегнати страни на оваа моментално најпопуларна тема во Гевгелиско. Веднаш потоа следува најновото издание на Отвореното студио со колешката Диана Ристова и незиниот гостин Зоран Стојановски, член на Советот на експерти на Агенцијата за супервизија на осигурувањето, а веднаш потоа започнуваме со вклучувањата во живо од југоистокот од мирните собери на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Останете со телеканал А1, од мене пријатно.